Мустафа, ние пак ще дойдем утре. Варет. Постоянно се молам за тебе, Мустафа. Ти благодарам. Ке настинеш. Зими го ова. Иве ти го ова тебе. Зими го, нека остане кај тебе. Благодарам. Остани со здравје. И ти, Алекс. Зарифе. Секогаш кога ќе те спомнеме, на тато му се насолзуваат очите. Не му замерува на инаетот. Го знаеш каков е. Ке ви прости. Сигурно ке ви прости. Дай Боже, тато. Да си ми жива, Вахида. Дали си по-добра, Фатме? Ајде да си одиме. Нека се одмори да Фатма. Мамичке, многу не исплаши да знаеш. Немој повеќе да ни го правиш ова добра. Ич не ми изгледа добро, мајка Фатма. Многу често се онесвестува. Премногу. Јас мислам... Остаре веќе. Хасан, смени ја темата, те молам, ајде. Што да прави жената? Едната ќерка се омажи за човек кој не го сака. Човекот не е за нашата куќа. Мато Хаса, зошто не молчиш ти, бе? Другата ќерка и се мажи на свадбата го апсат дзетот. И го носат. Вака го однесат. Хасан, замолчи веќе деш. Јас не знам дали уште еднаш ке го видам Мустафа или не. Хасан! Што е бе, Хасан, си права муабет? Е нормално, заради тоа што ја кажувам вистината, вие сакате да замолчам. Што се случува? Хасан повторно зборува лоши работи? Хатидже, ама ова е срамота. Јас со тебе не зборувам, Хасан. Така? Зошто? Добро си знаеш. Немојте, деца, не почнувајте и вие сега. Хајде, де. Тогаш јас да си одам и да си зборувам со Хусмен. Бато? Добро е, тетка Фатма. Подобре, синко, подобре. Хајде, чекерко, ги изчистивме масите и дворот го изчистивме. Да си ми жива, тетка Муневер. Фериде, каде? Остана горе. Лежи и плаче. Не престанува. Ох, куку-леле, мајко, што не снајде. Остави сега, куку-леле, Муневер. Джабар ефенди. Кажи, бе, дја. Ајде да си одиме. Добро, ајде, одиме. Ајде, намекче и ние да си одиме. Ајде пред мене. Нема никаква вест нито од Музафер, нито од Битола, бато Ахмет. Вака, ништо не правиме, Дилавер. Јас ке тргнам за Битола. Ама што ќе ни помогне ако ти идеш во Битола? Ке разговарам за Мазгарпаша. Може би господинот Али ке ни помогне. Господинот Али? Скоро се запознав со него. Се знае со многу видни луѓе. Повелете. Телеграма од Музафер. Ке се седна со Хали Целин Паша. Добро. Прво да се видам со Мустафа, после да тргнам на пат. Добро. Хусмена. Вини, мајка ти ми се налути. Затоа што и се развикав на Зариф. Да, јас и се развикав на Зариф и кажав лоши зборови. Ама зошто и кажав такви лоши зборови? Многу ги растажи и мајка и, и татко и. Хусмен, и ти мене не ме слушаш. И ти мислиш дека не сум во право. Знам. Знам дека Хатидже е во право, а и ти си во право. Многу ја повредив Зариф. Ама, јас сум таков човек. Знаеш, малку сум чуден, нервозен,
брблив и кажувам работи што не ги мислам. Ама Хусмен, моето срце е многу чисто, многу. Јас не му посакувам никому лошо. Јас сум само еден нервозен мачор. Со мустаќи. Мјау! А? Не плачи. Музафер ке се сретне со пашата. А потоа ке не извести за тоа. Сега аз веднаш ке замирам за Битола. Ти благодарам, брате. Среќен ти пат. Доцна е веќе Вахиде. Да ти испратам до дома? Не. Јас ке останам тука со Мустафа. Навистина е доцна. Оди си дома. Утре изутри на повторно ќе дојдеш. Ке останам тука со тебе, Мустафа. Нема потреба тука да чекаш, Вахиде. Ако има некоја новост, јас ке ти известам. Благодарам. Не сакам. Не си одам. Вахиде. Мустафа, тука сум и никаде нема да одам. И јас сум тука вечерва, брате. Ако ви треба нешто, кажете му на офицерот Илјас. Добро? Добро. Фатма. Премрзната си, Фатма. Чекај, да те покријам. Так. Зошто се случува ова, Фатма? Зошто? Многу сум уморна. Многу сум уморна. Паша, многу ви се извинувам што ви додавам во ова време, ама работата е многу сериозна. За што се работи, Музафер? За докторот Мустафа. Ви реков дека во никој случај нема да му ја продолжам дозволата за престој. Знам, Паша, за тоа се работи. Некој во ваше име направил лажен документ за продолжување на дозволата, а потоа господинот Абдул тој документ го дал на сестра му на Мустафа. За кој Абдул ми зборуваш, синот на Мазгар Паша ли? Да, господине. Тој дојде тука кај мене. Ама зборувавме за сосема друга работа. Паша, Абдул си има друг проблем со Мустафа. Му постави стапица. Мустафа е уапстен зашто не се вратил, иако му поминало дозволеното време за престој. Ама Паша, ве уверувам дека Мустафа нема никаква вина во. Има ли нешто ново, командире? Не, господине. Илјас, однесете им нешто за јадење на Вахиде и Мустафа. И праши ги да не им треба нешто. Разбирам, господине. Отвори ја вратата, ние сме, Петрус и Никола. Ова е гласот на Петрус. Цело време јас се разболува, Фатма. Ама ти не. Секогаш јас ке си изморев, ама ти сосема здрава стоеше на нозе. Секогаш јас се нервирав, викав, ама ти ке се воздржеше. Се бореше. Ти беше посилна и од мен и од ќерките. Секогаш беше посилна од сите нас. Ти
Не знаеше, що е умор, Фатма. Како го можеше тоа? Човекот што ќе го следите се вика Али. Член е на тајната организација. Мислам дека тој Али е главниот кој стои зад убиствата на нашите браќа Бугари. Ако го следите него, ќе ги откриете луѓето што не напаѓаат нас и вие ќе ги убиете нив. Како изгледа овој Али? Висок, голем човек, на прстот секогаш. Носел прстен со голем камен од тајната организација. А каде се наоѓа овој Али, знаете ли? Во Битола. Добро. И онако утре заминувам за Битола. Убаво. Брате Димитри, уште нешто ќе побарам од тебе. Кажи, ајде. Нешто што многу ќе ти се допадне. Поспи малку, Вахид. Многу се измори. Знаеш што посакувам, Мустафа? Сега овде да заспиеме и Сабајла. Кога ќе се разбудиме, ништо од ова да не се случило. Сето било само еден лош сон. Јас и ти веќе сме се венчале. Оджата на венчал. И така сме станале маж и жена. Почнале да свират зурли и тапани. Татко ми игра, мајка ми игра. И простили Назарев. И сите заедно играат. Сите сме толку среќни. Сите сме многу весели. Играме, се забавуваме. Сите сме се фатиле за огрото. Многу е весело, сите се радуваат и сето тоа таа дозори. Thank you.
сме си отишле дома. Само јас и ти во нашата куќа. Силно сме прегрнати и сме заспали ниста перница. Го чувствам миризот на твојата коса. Силно го чувствам во себе. Потоа сме... сме се разбудиле со гласот на тато. Ни донел млеко. Застанал пред нас со млеката. И сме му рекле добро утро, тато. Ме удира по рамото со неговите силни раце и ми вели на уво. Од тебе сакам едно, Мустафа. Сакам едно машко внуче. Како тоа од мене да зависи. И потоа, вечерта сме отишле во селото на вечера кај мајка ми. Сите се таму. И Алекс и Зариф е дошла. Сите се таму. Сите се на софрата. Хасан повторно почнува. Мустафа! Баджанако треба вака, баджанако треба онака, баджанако треба... И ти си почнал да работиш како доктор и да ги лечиш болните. Си бил најдобар во тоа. И ти си до мене. Постојано до мене. Цел живот. Се додека да остариме и да си ги изгледаме внуците. Bir fırtına tuttu bizi deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yârim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yârim mahşere kaldı. Bir fırtına tuttu bizi deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yârim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yârim mahşere kaldı. Рамис! Фатма, се разбуди ли? Се разбудив. Ти ќе одиш ли? Да, ќе одам. Добро, јас ќе дојдам. Не, ти не доаѓај, он мори се. Не, не, и јас сакам да дојдам.
Ай. Господине, каймака му? Що е? Пристигна телеграма от Истанбул. Що пишува? Мама, добра ли си? Добра съм. Мамичке, добра ли си? Добра съм. Мамичке, добра ли си? Добра съм, Видеков. Татко Рамис, айде да одиме. Ако войниците го днесат Мустафа, ич нема да биде добра. Тетка Мунавер, почувай ни ги децата. Не грижи се, Кирко, не грижи се. Е, Фатма, ти не доаѓај. Ние ќе дознаеме што се случило и ќе ти кажеме. Не, не. Сакам да ги видам Кирка ми и зет ми. Фатма, Фатма, држи се, Фатма, држи се, Фатма. Мајко, Фатма. Држи се, држи се, Фатма. Фатма. Мустафа, пристигна телеграма од Музафер конечно. Што? И што велат, што вели? Се сретнал со пашата и му кажал за ова. И? Пашата рекол дека ќе разговара со големиот везир. Ова е убава вест, нели, Мустафа? Да, да, така е, Вахиде. Убава вест. Ах, Фатма, па ич не ме слушаш. Треба да лежиш, да мируваш, ти велам. Ајде, одете вие, не доцнете. Јас ке полежам. Хасан, ајде, одете вие. Ти не доаѓаш, татко Рамис? Хасан, Фатма не е добра, ич не е добра. Доста нам и јас, татичко. Не, и ти оди, Хатидже. Нека има еден паметен меѓу нив. Ајде, Фатма, написе. Известете не и нас. Ајде, јас да одам да го сготвам јадењето. Ајде. Дедо, нема да се задржиме многу. Да видиме што се случува. Добро, внучко, добро. Почувај, Азариф е, деда. Добро, Кирко, добро. Мала измена во планот. Лазаров и Кристоф, вие ќе дојдете со мене. А вие, Мартин и Патрик, нешто друго ќе направите. А што ќе правиме, Димитри? Полека, бе, смири се малку. Ќе ти кажам подоцна. Лавер? Има убави вести, фала му на Бога. Фала му на Бога. Пашата Халид Селин дознал за ова што се случува. Сега чекаме да зборува со везирот. Фала му на Бога. Од кога ќе зборува со везирот? Ќе го пуштат Мустафа? Не знам, Хасан. Ама може да не го однесат веднаш. Дај Боже. Вахиде кај Мустафа е, нели? Да. Може да ги видам? Да. Ајде додиме. Дојди, дојди. Дојди. Сеге се среди, не ли, Мустафа? Нема да те однесат. Вахиде, слушай ме сега убаво. Што и да се случи, немој да бидеш тажна. Во ред? Ќе бидеме силни. И ќе бидеме трпеливи. Вахиде? Дадо. Како си, Мустафа? Добро сум, Хатиче, благодарам. Дадо, слушна дека стигна телеграма од Истанбул? Слушнав, сестра. Секи биде добра. Си измрзнала со тој фустан. Ти донесов да облечеш нешто друго. Да си жива, дадо. Тогаш јас додам да се пресоблечам. Веднаш ќе дојдам. Добро така? Добро. Ајде. Донеси го, донеси го. Повели. Ајде да видиме. Има ли некоја новост, Рамис? А каква новост, Фатма? Само што отидоа, чекај.
Да ти се позлатат рацете. Айде, отвори. Не сакам, не сакам. Айде, айде. Не яде. Айде, Фатма, пробай малко. Овде ке можеш да се пресоблечеш, свакиде. Да си жив. Дадо, Зарифе. Како сте, Хатиджа? Добри сме. Има ли нещо ново, Дадо? Чекаме вест от Истанбул. Пашата ке разговарал со везирот. Мама, како е? Мама не е добра, Зарифе. Тато остана со неа. Што е? Многу е уморна. Два пати се онесвести од вчера. Каде се чичко рамеси тетка Фатма? Мајка Фатма е болна. Тере. Ич не е добро. Изгледа... Абе Хасан, абе Хасан. Ах, Фатма, се знаеше дека ќе биде вак. Господине Кајмакам. Кажи, командире. Стигна телеграма од Истанбул. Бараат Мустафа уште денес да се испрати таму. Што? Дадо? Зарифе. Што се случи? Господине Кајмакам, ќе го однесеме Мустафа. Ја добив телеграмата, командире. Само барам од вас уште малку време. Очекуваме телеграма од везирот од Истанбул, Халид Рифат Паша. Наредбата е извршена, Кајмакам. Денес треба да патува со возот од Солун. Не може да го однесете. Не слушате ли? Очекуваме телеграма од везирот. Не може да го однесете. Војници. Вахиде, воздржи се. Донесете го затвореникот. Зошто не ме слушате? Вахиде, застани, смири се. Немаме што да правиме. Дојде извршна наредба. Додека да Стаса добитува, може би ќе стигне телеграмата. Му кажа все на пашата, капетане Ахмед. Добро и? Рече ќе направи се што во негови раце. Убаво. Ама за жал, после нашиот разговор пашата, добил телеграма од везирот Халил Рифат Паша и решил веднаш да тргне на пат за Истанбул. Да му се сневиди. Вахиде, јас ќе одам со брат ми во Истанбул. Ќе бидам сведок на судењето. Имаме се уште време. Може би ќе стигне телеграмата пред да се качи Мустафа во возот. Дадо. И јас ќе одам до железничката станица. Добро, сестра. И јас ќе дојдам со вас, Вахиде. Мерием, јас ќе одам со нив. Бато. Бато. Бато.
Можем ли да найдем некой друг в Истанбул? Знаеш дека докторот Мустафа беше баран и потоа беше обвинет за атентат врз султанот. За него никој не ќе има храброст да стори било што за да го спасат. Ама мора да постои нешто што би можело да помогне. Единствено Сари Ниези Паша ми паѓа на памет. Може би тој ќе направи нешто. А и миленик му е на султанот. Ако тој ја објасни целава ситуација, може би... Добро, тогаш веднаш да го контактираме. Јас додам. Додам да му испратам телеграма на Пашата. И јас ке дојдам со вас. Не би било добро да не гледаат двајцата заедно, Ахмет. Ти почекај овде. Јас ќе завршам работа. Во право сте. Ви благодарам. Хатиче, се вративте ли? Се вративме. А како е мама? Внатре ја легнав. Кажи ми што се случи. Ке го носат Мустафа, Рамис ефенди. Значи сепак го носат. Дојде наредба од Истанбул. Ми отиде, Мустафа, отиде. Ама пред да се качи во возот, можна да стаса дозволата, така реко. Дај Боже. Каде е Вахиде? Отиде во Битола. Сака да го испрати Мустафа. Mezarımı kazın bir dostlu ve
Българската телевизия. С Богом, Румелия! Секой ден, от понеделник до събота. Мегахитот. С Богом, Румелия! Най-подмолниот човек во подземјето. Што ми правите? Што сакате од мене? За жал, капетан Ахмед. И пашата ние за ништо не може да стори. Жал ми е. А во меѓувреме, утринава, тргнале на пат со Мустафа од Песошан. Застани! Налево! Може би ќе дојде некој за да се стретнат. Ова е Ахмед Екрем. Кој е тој? Командант. Што правиш, Димитри? Ахмед Екрем соработува со Али Јавус. Од каде знаеш? Што е важно, бе? Ахмед Екрем! Не помислувај! Гюлсум. Да, Гюлсум. Цркни. Немој, Гюлсум. Што да правам, Димитри? Ништо немој да правиш. Немој, Гюлсум. Да ја убиеме ли? Спушти го оружјето, бе! Дојдоа војници да бегаме. Фрли го оружјето. Фрли го. Сожали се. Немој. Тебе ти беше жал кога ги уби син ми и маш ми?
Вахиде. Биди търпелива. Дай Боже да стигне телеграмата от Истанбул. Командире, знаете дека очекуваме телеграма от Истанбул. Почекайте още малко. За жал, аз нищо не можам да направам. Войнику, качете го затвореникът на вас. Вахиде, много те сакам. Не можам да те пуштам, Мустафа. Не те пуштам. Мустафа, ке се молиме за тебе. Хасан, поздрави ми ги и мама и тато. Ве молам, грижете се за нив. Брате, немой да се грижиш, брате. Кажите му на тато. Ке се вратиме заедно со Мустафа. Побързо, айде, побързайте! Побързайте! Мустафа. Благодарам, не пуша. Чува, бе? Не мърдай!